80 карикатури од бугарски автори од синоќа се изложени пред виничани. Домот на културата Туша Арсов е домакин на изложбата Homo Sapiens од Домот на културата од Габрово, Република Бугарија. Од европските метрополи, карикатурите стаса и на виничките платоа, вели карикатуристот Зидаров. Многу сум доволен, че направихме врската. Навистина ми е драго што општините Трајавна и Виница веќе ги воспоставија првите контакти. Инаку тоа се случи минатата година кога јас ја добив третата награда на вашиот фестивал и од тука впрочем почна и нашата соработка. Што се однесува до изложбата на карикатури, можам слободно да кажам дека е европска, затоа што има гостувано во сите европски метрополи. Паралелно со изложбата, во присуство на представници од Општина Трајавна, Зидаров ја промовираше и четвртата книга со афоризми на Словена Обратна захапка. Во превод, физички недостаток на долната вилица. Ова е мојата четврта книга. Ова е мојата четврта книга. Еден вид роман од афоризми. Има повеќе подглавја, обработува различни теми за вистината и за лагата, за семејството, за мажот и жената, за бракот. Афоризмот ги демистифицира сите лажни манипулации и излив на човечката луцидност. Братислав Димитров во промотивната агенда на Зидаров. Ако би требало ликовно да го представам афоризмот, не знам дали ќе се сложат експертите, јас би го нацртал како еден метеор. Значи, тоа е прогнесок, тоа е момента, тоа е избег на човечката луцидност, парадигматичност и метафоричност. Иако таа наизет мала форма, на прв поглед изгледа мала, но таа длабоко понира и во нас, и во ги разоткрива, ги демистифицира сите лажни манипулации и во својата суштина е длабоко хуман, длабоко човечен, затоа што секогаш се бори против насилство, против нееднаквост, против неравноправност и, што е најважно, се бори против глупоста, која е најголемото зло на човештвото. Присутните има можност бугарските афоризми да ги купат по цена од